Што мислите, кога Ахмети би ги одгледал сега своите интервјуа од јануари, февруари, март, дали барем малку би се засрамил од тоа што го зборуваше тогаш? Па во однос на политичката еквидистанца која што ја поставуваше кон ВМРО-ДПМНЕ и кон СДСМ. Zoti Ahmeti nuk është politikan, ai është burrështetas, i cili nuk bën politikë me emocione, por shef perspektivën e vendit në të ardhmen dhe gjithmonë insiston për një proces inkluziv. Сте го прашале Ахмети дали се согласува со оваа ваша оценка за заробена држава? Ne kemi një shtet të kapur në të cilin arsyet ishin, për shembull, përgjimet, ishin mediat, ishin të drejtat themelore, ishin zgjedhjet e vitit 2014. Në asnjë prej këtyre pikave, BDI nuk ishte shkaktar i krizës. Për shembull, но со гласовите во собранието ја овозможуваше заробената држава и вие тоа добро го знаете. Jo, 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 nuk mund ashtu të thjeshtëzohet procesi. Овој документ вели дека во овие три месеца владата ќе усвои нов закон за унапредена употреба на албанскиот јазик во Република Македонија и дека по неговото усвојување во владата тој ќе биде упатен на експертска анализа во Венецијанската комисија. Зошто на крај решивте да ја прифатите оваа сугестија, која што, колку што разбирам, доаѓала лично од еврокомесарот Хана, првично се противевте и вие и вашиот лидер Ахмети? Kishte disa sugjerime nga ndërkombëtarët se nuk duhet të lejojmë që eventualisht pas miratimit të lejohen zëra të cilët mund ta kontestojnë kushtetueshmërinë e ligjit.